Во Брисел, лидерот на СДСМ Зоран Заев направи потек според она што го советуваат аналитичарите и новинарите кои важат за блиски до опозицијата и отворено ги подражуваат нејзините политики. Она што во изминативе денови го порачуваа и советуваа Љубомир Фрчковски, Владимир Милчин и Сашо Ордановски. Заев го спроведе во Брисел на тој начин според познавачите, покажувајќи дека партијата им ја има препуштено на Сорос и на нивните лични интереси. Во овој контекст, пратеникот на ВМРО ДПМНЕ Илија Димовски на својот Facebook профил напиша: кога некој од СДСМ или некој нивен експерт или некоја нивна платеничка невладина организација или некој нивен медиум и новинар ќе зборува за Европската Унија и НАТО, треба да им се каже мрш таму лицемери. Ако Република Македонија ја изгуби препораката за Европската Унија, многу од нив ќе треба да знаат дека народот памти што зборувале и што правеле. За неодговорното однесување на Заев и Шекеринска, политичките тензии кои ги предизвикуваат и последиците за Република Македонија, со порака и пратеникот Александар Николовски. Сакаме да ви порачаме на вас од СДСМ дека никој не ви се плаши и дека колку повеќе се силите и удирате во гради, толку сте помали во очите на јавноста, која го препознава вашето недржавничко однесување и свати дека вие сте кочничари на Македонија. Вие неповратно ја изгубивте довербата од народот токму единствено заради вашиот кукавичлак и вашите штетни политики. Народот не е тесниот круг на вашите окорели подражувачи кои од вас имаат личен или финансиски интерес или пак ви ракоплескаат под принуда. Народот не се десетина експерти, новинари, професори кои се платеници на Сорос. Затоа вие бегате од избори. Немате образ на народот да му погледнете во очи. Ако мислите дека сте силни, дојдете на избори кои ќе бидат организирани по сите европски стандарди со закони кои обезбедуваат полна доверба и чиј гарант е Европската Унија, напиша Николовски. И подпредседателот на Собранието Антонио Милошевски со став дека Заев преку ваквото однесување игра опасна игра што може скапо да ја чини Македонија.